Будењето никогаш не било полесно. Со насмевка, ведрина и звук што се гледа. Пет и пол години поред на радио и месец и пол два на телевизија и радио заедно. Ретро петок како еден од најомилените денови на нашите слушатели, но поново и од нашите гледачи. Гледам дека преубаво си поминуваат во петок. Токму затоа ме одбираме листа на неколку песни кои што навистина оставиле некаков траг, чисто да се расположиме, да се подсетиме на истите, но и да се навратиме на едни убави времења кога навистина македонската музичка сцена беше преполна со нови изведувачи и музика, а сега некако како да се случува еден своевиден камбек, па можеби новите генерации ќе прават еден поинаков ретро петок. Утрово имаме 22 степени Целзиусови во Скопје, конечно 2 дена да поспиеме малку со посвежи и вечерни, но и утрински температури. Зорица каже што се кажа во најавата, јас веднаш ќе преминам на првата песна, најавата на првата песна и првото нешто што во овој ретро петок ќе ни биде за добро утро до сите вас кои што не слушате во вашите автомобили моментално кон своите работни места. XXL се ова, рече си веднаш помислуваме на 100% љубов, но сигурно се сеќавате и на оваа песна, која што е насловена Заборави, се промовира веднаш по нивниот настап на Евровизија, официјално објавена во 2000 година. За неа стојат две големи имиња, Драган Карамфиловски Боис, а текстот е на Владо Јаневски. Уживајте со XXL и Заборави. Samo seti se. Come on. Shake it like a white girl. Come on. Istata soba, isto je sve i društvo to staro, seti se. Pogledi naši se sreda, a usnite nežno šepotera. Zaboravi se, zaboravi me, znam neka teško, eno shvati me. Zaboravi se i koga si sam, na mojoj te pesmi samo seti se. Zaboravi se, zaboravi me, znam neka teško, eno shvati me. Zaboravi se i koga si sam, na mojoj te pesmi samo seti se. Zaboravi se, zaboravi me, znam neka teško, eno shvati me. Zaboravi se i koga si sam, na mojoj te pesmi samo seti se. Zaboravi se. Носталгичен петок, па може и
наместо ретро да си го наречеме носталгичен петок на Радио 2. Каков и да е преубав е, тоа мора да се согласиш. Петок е петок. Преубав е петок, да. Бил ретро, бил носталгичен ден пред викенд. Петок си е петок. Така. Но ние со ретро мислам дека придонесуваме да биде уште подобар. Па Само сум да сигурна во тоа. напоменам и да ги поздравам оние кои што не следат на Facebook и на Instagram, Радио 2 МРТ, одиме во живо и таму, не штедете пораки, ако можете да ни пишете, поздравете ново утро на Facebook и на Instagram, пишете ни каде слушате Радио 2. Што ни е следно? Следно е една песна која што сум сигурна дека многу одамна немате слушнато и на радио ретко ја пуштам, а една од песните која што на вистина ја одбележа 1999 година. Некои песни остануваат запаметени затоа што поместиле граници, токму таква е оваа следната, за која што се појави на македонската музичка сцена во период кога Ребека беше на самиот почеток на незината кариера, но и во период кога видеопродукцијата на видеоспотовите беше скромна. Овој видеозапис ки рече дека ги помести границите, дека навистина се работел долго време и со квалитетна екипа, зборува и фактот дека и денес да го пуштите на телевизија изгледа исто така интересно и квалитетно, како и на самиот почеток. Ќе го видиме ние за кратко и на телевизија, ќе го слушнаме и на радио. Станува збор за Обиди се, за текстот стои Александар Ристовски принц, додека аранжманот е на Дарко Димитров. Уживаме со Обиди се и огромниот хит на Ребека, со кој што покажа дека и македонската поп сцена може да понуди продукција што ќе биде рамо до рамо со регионалните стандарди. Ова беше некогаш македонската поп музика која што како и денеска нели го следи чекорот со она што е модерно и она што е современо. Ребек Обиди се не враќа во 99 како да е 2026. Добро утро. Stvarno se gnja važa, a samo ti
Сакав и јас да ја одјавам, Ајде. да го прокоментираме тоа дека ова е еден од поскапите спотови во тоа време. Најскапите во тоа спот време, таква во- информација добив и токму затоа ми можеби е видеозапис кој што е безвременски. Кога ја завршивме Ребека, песна која што и се пее и се игра, наследнава веројатно само ќе сакате да пеете. Меѓутоа станува збор за една песна која што сите многу добро ја знаеме, па од 1999-та се селиме во 2002 година. Вчера ги слушав на радио, токму нив, ајде ќе оставам Со ти истата да ги песна? најавиш, не со истата песна, со преработката која што имаат на очи ангелски со Young Daddy. Така? Слушам како пее Ружица и си велам што ние имаме. Растура. Да, Тоа е, да, како апсолутно. пее, мислам. Имав, и како звучат песните и сега замисли да имаат некоја англиска верзија, да сме малку тоа е, поброен тоа е. народ. Тие Да. навистина би биле уште позастапени, зборувам и регионално, навистина одлични песни. Види, музиката интернационално се разбира, дури некои текстови да не ги разбираме, да речеме, од други народи, едноставно мелодијата ја оставаш да те понесе и да ти ја раскаже приказната која што е во песната. Рија е еден таков бенд кој што навистина и до ден денес постои, функционира. Тоа тргнава ти кажувам, бев на еден нивни настап и сваќам дека ништо не се променило освен што летнале годините. Публиката се уште многу ги сака, сите песни се знаат напамет, а тие како и секогаш полни со енергија се изнесува на сцена силна која што си имаат и си работат со години. Но оваа песна, Ќе ги која што слушнеме е со- следната, нешто недостасува, се појави по неколку енергични песни од нивниот претходен период. Овој албум носи нешто малку позрело, поемотивно и насловната композиција некако најдобре ја доловува токму таа музичка зрелост. Да. Ајде да ги слушнеме со нешто недостасува. Која ли е земјава по која чекорам? Која ли е звездата каде сум запишана? Каде одам, од каде ли доаѓам? Јас посакав да знам како да ти се приближам. Посакав да знам дали ти ме сонуваш. Посакав да знам дали е вистина ова што го чувствувам. Дали сум љубена или се измислувам. Нешто недостасува од целава моја приказна. Ти ми недостасуваш, што мисливе ми ги распарчуваш. Која ли е силата на мислата? Каква ли е смислата на мудроста? Дали сме сами или некој не чува нас? Посакав да знам како да ти се приближам. Посакав да знам како да не те повредам. Посакав да знам дали е вистина ова што го чувствувам. Дали сум себична која
Уште нешто не во ред. Околу мене нешто не во ред. У мене нешто не во ред. Нешто недостасува. Нешто недостасува. По целава моја приказна. Ти ме недостасуваш. Што мислите ми ги распарчуваш. Не поздравуваат Лина, не поздравува Игор и сите да ги поздравиме кои што ни пишуваат на Радио 2 МРТ на Facebook и на Instagram. Ова е Ретро Пето, гледаме што помалку да одземаме време со зборување, повеќе да оставиме да уживате во нашите ретро хитови. Одличен избор си направила денес. Ти благодарам многу. Морам да Со оглед на тоа што и јас не можам да застанам во место кога оди музика, се надевам дека така и во вашите автомобили сега не можете да играте, ама можете да мрдате со раменце евентуално додека чекате, не дај Боже никаде заглавени на некој семафор или доколку се подготвувате кон работното место. Дека овие песни ќе бидат еден ретро хитови со кои што раставме, ете дојде време да ги најавуваме и како ретро песни. Убаво кажа. Таква и следната која што ја имаме на топ листа, ќе се согласиш дека исто така саундтрак на една генерација. Да, но и промена на една цела кариера. Станува збор за песната 1003 на Тамара Тудевска, заради тоа што имаше само 18 години во 2003 година, кога остана забележана и tekako не само од домашната, но и од странската публика, заради тоа што настапи со оваа песна на фестивалот Будвафест, таму го освои второто место, а песната интензивно почна да се емитува не само во Македонија, туку и низ целиот регион. Да, Будвафест или Сунчане скале. Да. Ако подобро ви звучи познато, еве ние со 1003 имаше и српска и македонска верзија оваа песна. Имаше и мислам дека едната и другата одлично се покажа и продолжи да живее понатаму. И се уште се пее на настапи. Се Викендов ја слушнав изминатиот во Белград, ја слушам и на радиостаници низ регионов, кога една ретро песна е квалитетна, си останува и ретро. Па добро, и и дефинитивно тимот кој што работи одлично, како и Тамара. Си илузија за среќа, поезија под свеќа, извезена без душа. А јас во зборови ти спијам, во мисли ти се кријам. Сакам да е така, но не верувам. Кажи кој си ти, дали се илјада и три, срца во харем и зарем сум една од нив. Дај отвори ги твоите карти скриени, има ли љубов или казна си ти. Знам, наивно те сваќам, искрено те сакам, бескрено ти верувам. Но знам, очено те следев јас, за случајно да сватам колку не те познавам. Кажи кој си ти, дали се илјада и три, срца во харем и зарем сум една од нив. Дај отвори ги твоите карти скриени, има ли љубов или казна
Некако смешно е да проба човек да отпее било каков стих. Морам да ти кажам дека вчера копавме по архивата која што имаме овде. Најдовме снимки фасцинантни кои што веројатно никаде сум ги гледала, ама тоа било многу одамна. Тамара и Тијана, двете со кратки коси, многу одамна, една песна нивна која што навистина не можам да ја препознам, а верувам дека била своевитен хит. Ветувам дека во некој од следните ретропитоци ќе ја донесам, но на тема луѓе со кои што пораснавме, но и пораснаа пред камерите на фестивалите, и оваа следнава, која што мислам дека имаше, не знам, 7, 8, 10 години кога прв пат испеа. Да, се појавува во 2000-та година, во период кога нашата Каролина го објавува својот деби албум Јас имам песна и полека прераснува во едно од најпрепознатливите имиња на македонската поп сцена. Ќе ја слушнеме со Милениум со тебе, одличен дискоритам, одлична песна која што мене ме поврзува со стартот на новиот милениум, новите години, 2000-та година. За текстот стои Александар Истовски принц, автор кој остави огромен печат во домашната музика, а токму оваа комбинација на младешка енергија, оптимизам и љубов ја прави песната препознатлива уште по првото слушање. Мириса на младост. Каролина Гочева е нија дискоритам рано наутро за рассонување, ако се уште како мене не сте го испиле првото утринско кафе, ја слушаме со Милениум со тебе. Милениум со тебе, Каролина Гочева во Ретро петок на Радио 2. Мајко моја, убава македонска музика, што оставаме позади себе. Ама убаво е да се подсетуваме на овие песни и вака по новите генерации да ги освежуваме во меморијата. Апсолутно, а ги освеживме и колегите, им направивме работа и на колегите позади камерите, само мрдаме налево надасно, па се обидуваат да не ловат извинете, ама на вистина убаво утро почнуваме и се надевам дека ќе продолжиме во тој ритм. За жал немаме многу време, иако дружбата ја продолжуваме на Радио 2, Ретро петок, знаете, стандардно, како и секој петок до 9:30. За самиот крај од овде имаме нешто кое што сум
сигурна дека ќе ви се допадне една од моите омилени песни која му припаѓа на Тоша Проевски. Да, Зорица продолжува да ве дружи по 8 часот на Радио 2 со Ретро Петок. Ние тука го завршуваме овој видео дел на македонската телевизија. Се гледаме и слушаме со звук што се гледа веќе во понеделник во 7 часот и 30 минути. Благодарам и на сите кои што не следевте и на Facebook и на Instagram во живо и на сите кои што ни пишавте. Еве ни го Тошка го имаме за крај во Ретро Петок со Морска звезда. Една убава навистина тема која што е помеѓу првите песни на Тоше, преку која што и го запознава регионот всушност. Така е, најдов некои архивски снимки, ќе сте воодушевиш и ќе се изненадиш, но и сите вие ќе се подсетите на почетоците, на нашите најголеми звезди. Ова е од Макфест, со ова го завршуваме. Одовде нашето дружење, ве очекувам на Радио 2. Чао, чао. Патот што го сонив, лево љубов, па десно музика. Нема да кажам колку добив и чија во джебот чувам слика. Сакам да знаеш дека лажат, дека веќе сум станал горделив. Спомен ме носи покрај плажа и лежам на твоите гради бели. Се колам во песните мои, те сакам ко првиот ден. А лето ко лето се брои, што месента расипе се. Морска звездо, каде си сега? Дури ветро тигра со лисја, зашто писма ти не ми пишуваш? Морска звездо, дали ме памтиш, дали солза, образ ти краси, кога име ке ми спомена? Морска звездо, каде си сега? Дури ветро тигра со лисја, зашто писма ти не ми пишуваш? Морска звездо, дали ме памтиш, дали солза, образ ти краси, кога име ке ми спомена? Сакам да знаеш дека лажат, дека веќе сум станал горделив. Спомен ме носи покрај плажа и лежам на твоите гради бели. Се колнам во песните мои, те сакам ко првиот ден. А лето ко лето се брои, што месента расипе се.